Ние како држава можеме да одиме напред само ако младите и повозрасните се заедно. Тоа е единствениот рецепт за успех. Чи младите и повозрасните заедно, да ја направиме таа синергија, таа енергија која имаме и ние постарите, или искуство со вашата енергија, за да можеме да ја донесеме Македонија таму каде што е местото после 30 години, долга и мачна транзиција, навистина да станеме на нормална, не повеќе од тоа, нормална европска и демократска држава. Без млади на улиците, ние не можевме да го срушиме режимот со пенкало. Без сите вас, без вашиот прилог, ние можевме и понатаму повозрасните да си шетаме по улиците, Груевски ќе беше на власт и кој знае до кога ќе се ослободевме од тие стеги на диктатурата. Ние успеавме тоа што никој во повојна Европа не успеал, да сруши автократски режим на избори, без насилство, без капка крв, без испукан куршум.